знаеш што повеќе ти само што е помалку. Може би вие употребувате исто толку вештина за да не одвоите, колку ние за да ве одбиеме, но ќе мора да признаете, пусто го. Таа вештина веќе не ви е потребна. Вие се предавате на љубовта потполно, без страв. Вам ви е сеедно колку таа ќе трае, тој не. Вие ги имате цигарите, брате. Можете да не откачите колку ќе ви текне. Ако ве осудиме јавно, само ќе ви порасне угледот. Не можеме дури ни да ве оставиме кога ќе посакаме. Имаме да избереме некаков начин за да не оставите, а при тоа да се чувствувате виновни за тоа, или да најдеме некакво сигурно средство за уцена. Инаку, со само неколку вешто одбрани зборови, можете да го уништите и нашиот добар глас, нашиот живот. Од секогаш знаете дека сум родена да го мазнувам својот пол, владеејќи со вашиот. Затоа мора да си измислам себе си. Уште кога ме воведоа во живот, веднаш сфатив дека улогата на која како жена сум осудена, да молчам и да правам што ќе ми се каже, ми дава совршена прилика да слушам, а не она што луѓето го зборуваат. Тоа е здодевно. Туку она што сакаат да го сокријат. Учам како да постигнам дистанца. Вежбам како истовремено да се смешкам, а при тоа да си ја забодувам вилјушката во главата. Станав непробивна. Вистински виртуозна измамата. А не треба ни да кажувам дека во тоа време никој ништо не ми кажуваше. А она што јас го барав, не беше уживање, туку знаење. И кога на мојот свештеник му кажав дека веќе сѐ сум научила, тој беше толку шокиран што веднаш сфатив колку е големо уживањето. И само што го сфатив тоа, мајка ми ја објави мојата венчавка. Така морав да ја воздржам својата љубопитност и во рацете на господинот Деметеј стасав како девица. Сѐ на сѐ, нема многу причини да се жалам на господинот Деметеј. Во времето кога почна да ми издосадува, тој многу тактички умре. Првата година вдовичка жалост ја употребив за усовршување. Од најстроги моралисти барав совети за тоа како да се однесувам, од филозофите како да мислам, од романописците како да се извлечам од секоја ситуација. Конечно, бев на вистинскиот пат да ја усовршам својата техника. Кокетираш само со оние што сакаш да ги одбиеш. Тоа ти дава глас на неодолива, истовремено се среќаваш со оние по свој избор. Лошиот избор е секогаш подобар од изборот видлив за сите. Никогаш, никогаш не пишувај писма. Нека ги пишуваат тие. Секогаш прави така да се чувствуваат единствени. Победи или умри. Hombre Marco, vegetabile, cara di amabile, И така ти, драга моја, го напушти манастирот за секогаш. Да, мадам. И како се снаоѓаш во надворешниот свет? Па, среќна сум што имам сопствена спална соба. Да. Ја советував да учи, да набљудува и да не зборува без да биде прашана. Вчера толку се возбуди кога нашиот чевлар дојде за време на вечера. Мама, тој падна на колена и ме фати за ногата. А ти веднаш помисли дека ќе ти понуди брак? О, драга моја, бргу ќе се навикнеш на тоа, ќе треба да ѝ најдеме некаква забава. Доаѓа Валмонт! И вие го примате? Да, како и вие. Ама мислев можеби под тие околности. Кои околности? А, не верувам дека носам било каква вина. Напротив. Колку што знам, вие сте баш посебни. Па, се разбира. А зошто инаку повторно би ме барал? Ете мое. Виконтот де Валмон, освен што е неверојатно шармантен, тој никогаш не ја отвора устата без да процени колкава штета ќе направи со тоа. А зошто тогаш го примате, мама? Сите го примаат. Тој има репутација, огромно богатство и прекрасни манири. Наскоро ќе сфатиш дека општеството е полно со таквите како него. Свесни сме за нив, ги осудуваме и на крајот пак се прилагодуваме на нив. Освен тоа, луѓето со полно право се плашат да не ја предизвикаат неговата пакост. Мои дами! Виконте! О, драго ми е што ве гледам, мадам. Се сеќавате на ќерка ми, Сесил? О, кој би претпоставил дека ова цвеќе толку прекрасно ќе расцвета? Сакав да наминам пред да заминам од Париз. Ха, а не верувам дека ќе ви дозволиме да заминете. А зошто треба да заминете? А, Париз во август, освен тоа многу неблагодарно колку сум ја запоставил мојата стара тетка. А да, тетка ви. Таа е толку заинтересирана за младоста што и самата блеска и покрај годините. А дали би биле љубезни да ги пренесете нашите најтопли поздрави на мадам де Розмон? Беше толку добра што не покани во нејзиниот замок и јас се надевам дека можеби подоцна ова лето ќе... Специјално ќе ги пренесам, мадам. Простете што ве прекинав во играта. А не, доволно беше до вечер, мадам. Очигледно на вашава ќерка нашиов разговор е доста интересен. А, пардон. Мама. Оп! Време е да си одиме дома. Да, јас во манастирот свикнав да легнувам рано. Се надеваме сега дека и овој пат ќе е така. Тетка ви? Точно така. А јас мислев дека веќе сѐ е завршено и дека сте ги добиле сите свои пари. Да, завршено е, но постојат и некои фамилијарни обврски. Знаете ли зошто ве повикав вечерва? Искрено, се понадевав дека сте посакале да уживате во моето друштво. Сакам да направите едно херојско дело, нешто за вашите мемоари. Не сум сигурен дека некогаш воопшто ќе ги напишам. Јас ќе ги напишам. Се сеќавате на тоа кога Жакор ме остави и замина со онаа ваша дебела љубовница, на чие што име веќе не се ни сеќавам? Да. Тоа досега никој не ми го направил, верувам ниту вам. Па, искрено ми олесна кога ја симнав од вратот. А, не, не, не. Не ви олеснало. Оф. Што бара еден маж од идеалната жена? Какви особини таа треба да поседува за тој да ја побара за жена? Тоа беше една од глупавите и досадни теми на Жеркор. Тој се восхитува на манастирското воспитување и ете сега си ја најде совршената кандидатка. Сесил Воланж! Вуала! Така нејзините 60.000 лири играат огромна улога во неговите пресметки. Веќе почнувам да погодувам што сакате да ми предложите. Жеркор ќе биде на Корзика со својот полк до октомври. Верувам дека ќе имате доволно време за... Вие мислите јас да... Таа е како расцветана роза. Мисли? А кога Жеркор ќе се врати од медениот месец, ќе сфати дека му служи за подсмев на цел Париз. Па. Да. Љубов и одмазда. Вашите две најмили нешта. Не можам. Молам? Знаете колку ми е тешко да одбијам ваша задача, но овој пат навистина не можам. Зошто? Па еве да речеме, премногу лесна задача, има таа само 15 години, ништо не видела од животот, ништо не знае. Освен тоа е многу љубопитна. Би паднала на грб уште кога би ѝ подарил првиот букет цвеќиња. Мислам дека ја потценувате. Мислам дека вашиот Белрош е вистински човек за неа. Белрош е егоист. Знаев дека нешто не е како што треба со неа. А да, постои некој што е вљубен во неа. Младиот Дансени се вртка околу неа. Вежба дуети. И вие мислите дека Дансени ќе успее да испее со неа нешто во потесна хармонија? Не, не. Тој е млад и неискусен, исто како и таа. Не можеме да се потпреме на нив. Како што гледате, виконте, ќе морате вие. Мразам што ќе ве разочарам. Мразам што ќе ме одбиете. Добро. Мојата тетка не е сосема сама во овој момент. Со неа е една нејзина млада пријателка, мадам де Трувел. И? Таа е мојата цел. Не. Не мислите сериозно? Зошто? Да се заведе жена позната по строг морал, висока побожност, среќа во бракот, што друго некому би придонело за поголем мир? Мислам дека е доста понижувачки да се има сопруг за соперник. Понижувачки ако не успеете и банално ако победите. Сега. Каде е тој сега? Во Бургундија, каде што знам дека ќе се задржи со месеци. Таа нема вкус. Се облекува стегнато до грло, така да не се види некој сантиметар од нејзиното тело. Мислам дека сѐ што ќе добиете од неа е она што му го дава и на сопругот. Таквите жени никогаш не се опуштаат. Ако некогаш срцето ѝ чука побрзо, тоа не ќе е од љубов, туку од страв. Ви се чудам, виконте. Како можете да правите таков будала од себе заради една толку беззначајна личност? Внимавајте, вие зборувате за жената на која јас Што? го подарив моето срце. Што? И вие ќе ја пропуштите прекрасната прилика за одмазда? Ако веќе морам. А не морате. Никому нема да кажам за оваа ваша бизарна заблуда. Причекајте, додека навистина биде моја, ве молам. Јас не можам да се согласам со вашите намери и желби за уништувањето на луѓето. Јас сакам и понатаму да верувам во Бога, во светоста на бракот, во доблеста. Но покрај сѐ да не може да се воздржи. Сакам страст. Сакам со восхит да гледам како уништува сѐ што ми е најдраго. Неверство, вашиот омилен збор. Суровост. Звучи повозвишено. Вие сте ужасна жена, направивте толку многу интриги. Покрај вас се чувствувам како аматер. Вие и сте тоа. Вие би можеле да се љубите. Дење мислам на неа, ноќе ја сонувам. Ако тоа е љубов, можеби и сум вљубен. Токму затоа морам да имам, да се ослободам од тие смешни чувства. Сте заборавиле дека љубовта е нешто со што човек се послужува, а не нешто во што се дава како во жив песок. Како е Белрош? Вљубен! Минатата недела мислев дека е време да ја прекинеме таа наша љубов. Се обидов да најдам изговор, а беше толку тажен, попушлив. Ја имавме најдобрата ноќ во животот. Значи нема да го напуштите? А веќе ви кажав, среќна сум со него. И тој е ваш единствен љубовник? Да. Мислам дека не е здраво да се има само еден. Не сте љубоморен, нели? Секако дека сум, мадам. Белрош воопшто не ве заслужува. А мислев дека сте најдобри пријатели. Токму затоа знам што зборувам. Мислам дека треба да го изневерите, на пример, со мене. Ау, ау! Ми одбивате една ситна услуга. Сакате да ви угодам? Мадам, треба да ја бидам предан на својата професија. Треба да ја следам својата судбина. Добро тогаш. Вратете се овде откако Ќе ја освоите мадам де Турвел. И? И од мене ќе добиете награда. Вашата љубов. Но ќе мора да донесете доказ. Писмен доказ. Ама, мадам. Нема да преговараме. Околу малечката Воланш вие секако ќе најдете некој што ќе ви помогне, зар не? А, кога мојот морал би бил помалку строг, јас сѐ би направила сама. Многу би било добро кога доказот би го прифатиле однапред како готов. Виконте. Мадам? Добра ноќ, виконте. Мои дами! Еве, ви реков дека ќе дојде. Мадам де Турвел има некаква тајна што сака да ни открие. Вам, мадам, вам. Добро, тогаш најдобро е јас малку да се прошетам. Да, добро, слушам. Кажете ми, каде бевте утрово? Па, како што знаете и сама, изутрина станав рано и тргнав на лов. И? Уловивте нешто? Јас сум всушност многу лош стрелец. Ајде, признајте, виконте. Јас знам каде бевте утрово. А, се плашам дека не разбирам, мадам. Мислам дека е време некој да ми каже за што станува збор. Веднаш, мадам. Жорж, мојот лакеј, случајно се нашол. Се надевам дека не им обрнувате внимание на озборувањата на слугинчињата, мадам. Гледам дека виконтот де Валмонт цврсто решил да не проговори. Во ред, тогаш јас ќе говорам. Во селото постои една фамилија. Човекот се разболел и се нашол во состојба да не може да го плати данокот. Затоа утрово дошол даночниот инспектор за да го заплени и она малку имот што им останало. Тогаш во селото се појавил вашиот внук. Го платил долгот и згора на тоа додал значајна сума за да им помогне некако да застанат на нозете. Донекот и, мадам. Вистина ли е, мил мој? Ој, да, да. Дојди да те прегрнам. Ау, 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 ау! Чешко. Тоа толку личи на него. Во ред, виконте. Победив. Не можам да разберам како некој толку племенит како вас може да води толку немирен живот. Слушам. Ах, таа моја ужасна репутација. Знаете, долго време се дружев со неморални луѓе. Некогаш дури се гордеев иако ги надминев. Но ете, сега сум принуден на едно друго сосема влијание. Вашето, мадам. Сакате да кажете дека сето тоа немаше да го направи? Ако ве немаше вас и вашата добрина, никогаш, мадам. Виконте. Простете, ни во сон не би ве повредил јас. Јас ве љубам, мадам. Ве обожувам. Помогнете ми, ве молам, мадам. Што ви е? Да стидете, супер. Зошто, мадам? Колку сум била несреќна. До Бога, виконте, оставете ме на мир. Простете, знаев дека не требаше ова да го кажам. Еве, ќе направам сѐ што ќе посакате, ве молам. Најмалку што може да очекувам е да ме почитувате. Јас ве почитувам. Тогаш заборавете го ова. Немојте повеќе да кажувате ниту збор за ова. Длабоко ме навредивте, виконте. Никога нема да ви го простам. Мислев дека ќе ѝ поверувате на мојата искреност. Искреност. Ова само го потврдува она што се зборува за вас. Почнувам да се сомневам дека сето ова однапред сте го смислиле. Не, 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 мадам, кога доаѓав наваму, не ни знаев дека сте тука, но воопшто не би се вознемирил ни да знаев, зашто пред да ве сретнам вас, јас чувствував само страст, никогаш љубов. Да, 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 дозволете ми да се одбранам, па вие ме нападнавте. Јас бев тука кога тетка ми ме замоли да останам уште неколку дена повеќе. Јас тоа го направив, не знаејќи дека вашата убавина е единствената доблест. Ме привлече вашата добрина, мадам. Јас секогаш чувствувам физичка болка кога ќе ве видам. Јас повеќе не знам што да правам. За прв пат во мојот живот сум влюбен. Знам дека сум безнадежен. И знаете што, мадам, јас не сакам да ве имам. Јас сакам да ве заслужам. Доста. Вие сте се чини решени понатаму да зборувате за работи за кои што јас не сакам да слушам. Простете, мадам, ве молам, вратете се, ќе направам навистина сѐ што ќе посакате, ве молам. Во ред. Постои едно нешто кое можете да го направите за мене. А тоа е? Не знам како да ви го побарам ова. Не знам ни дали сакам да се доведам во состојба нешто да ви должам вам. Ве молам, направете јас да ви бидам должен вам. Сакам да заминете од оваа куќа. Не гледам, зошто е тоа толку потребно? Да речеме дека го направивте потребно. А може ли тетка ми да известам дека заминувам за 24 часа? Се разбира. Мерси, мсио Валмонт. Може ли да побарам повратна услуга? Мислам дека е редно да ми кажете кој тоа толку ме оцрнил во вашите очи. Ако моите пријатели ме предупредиле за вас, го сториле тоа само заради мене. Јас немам намера да им вратам со предавство. Ја смалувате вредноста на својата племенита одлука, виконте да заминете одовде, штом сакате да ја исползувате вака, за пазарење. Се надевам дека нема да разберете како пазарење мојата желба да ми дозволите да ви пишувам. Не сум убедена дека во пишувањето со вас една чесна жена смее да си го дозволи. Ве молам да ми ја дозволите, таа за вас беззначајна, а за мене од животна важност утеха. Би прифатила. Можеби, можеби. Но само како можност да ви докажам дека не сум обземена од омраза, од гнев, туку. Туку? Добро, виконт, оставете ме на мир. Мадам, само мислев да ви кажам нешто што мислев дека никогаш не би можел да ви го кажам. Збогом, мадам. Наскоро ќе ви пишам. Валмонт. О, Емили. Валмонт. Мислев дека Холанѓаните се познати по доброто поднесување алкохол. Па три шишиња бургундец и шише коњак би докусуриле секого. Зошто тој толку испи? Па ти му не веруваше. Се надевам дека не ти недостасува. Не биди смешен. Мислам дека не требаше да те излепиш со твојата горчина. Кога човек е во таква состојба, најдобро е да го излепиш дома. Дома? Валмон, ова е негова куќа. Негова, мислам дека е твоја, нели? Јас само живеам во неа, тој е сопственик. Да. Знаеш што, Емили? Што? А врвот на лошото однесување е додека си во кревет со мене да зборуваш за некој друг маж, а тоа заслужува соодветна казна. О, казни ме, Валмон. Казни ме. Од сега нема повеќе да се гледаме, Емили. Валмон? Заврти се. Валмон! Имаш ли перо, масло, како? Се разбира. Суплексија. А сега те молам да бидеш мирна, не да мрдаш. Чак. Оп! Ти реков да не мрдаш, Емили. Драга моја госпоѓо де Турвел. Само ме замрзна. Реков да не мрдаш, Емили. Што туку седнав на својата работна маса, среде една бурна ноќ, која ме фрла од истоштеност до восхитеност и назад. Јас вечер да научив колкава е силата на љубовта. Едвај можам да се воздржам, но ве уверувам дека во овој момент сум многу посреќен од вас. Се надевам дека еден ден и вие ќе ја почувствувате оваа вознемиреност, која во мигов ме обзема. Мадам, дење мислам на вас. Ноќе ве сонувам. Ако ова е љубов, мадам, тогаш јас сум вљубен. Точка, Емили. Мислам дека сте направиле сериозна тактичка грешка. Требало мадам де Турвел да ја земете таму истиот миг на канапето. Не очекував тетка ми да се појави во секој момент. Е, тоа ќе беше најинтересното нешто што се случило со години. Мора да се предаде, но не пред да ја покаже својата сила. Се чини дека ја покажала, успеала сосема да се отргне. Да, но ми дозволи да ја пишувам. Ох. Ја знам дека пишувањето е бедна замена, но кога немам друг начин, барем најдов начин како да бидам во контакт со... Дури вашиот богат речник да успее да ги освои нејзините бедеми, што е малку веројатно, вие нема да бидете тука за да го искористите тоа, нели? И познато ми е вашата сомничавост. Но јас се наоѓам сега во она највозбудлива фаза, што секој маж ја има. Да. Тоа е она кога знаеш дека жената те сака, а не си сосема сигурен во победата. Значи, вие знаете дека таа ве сака. О, да. Оставив човек таму да внимава на неа, а тој ми кажа дека кога го добила таа моето прво писмо, го читала неколку пати по џејката во својата соба. Така да воопшто не се сомневам во тоа. Но знаеш, срединката ми научи нешто што верувам дека вам ќе ве интересира. Тоа е? Знаете ли, кој пишува на мојата сакана да се држи понастрана од најодвратниот љубовник на светот, рече јас? Кој? Вашата проклета пријателка, кучката Волан. Да, да, вие само смејте се, заради неа изгубив барем два месеци. А не се смеев заради тоа, кучката. Што многу ви оддаде велам. Како напредува планот со нејзината ќерка, целосно ми сум на располагање. Драг мој виконте, токму вашето денешно присуство е дел од тој план. Секој момент очекувам да пристигне Дансени и се надевам дека ќе ми помогнете да ја зацврстам неговата решителност, ако може така да се каже. Дансени сѐ уште не успеа. Катастрофа. Како и повеќето интелектуалци, тој е изразито глупав, потполно неспособно момче. Многу привлечен, но безнадежен. Не разбирам ништо веќе. Па ете, јас многу се зближив со малата Сесилија, носам во својата ложа Волтерата и дрдори ме цела вечер. Пополека станувам љубоморна на секого што ќе ја има. Таа има некоја вродена дволичност, што многу ќе ја користи во животот. Нема морал, нема карактер. Сѐ на сѐ, многу е слатка. И? Таа и Дансени се влюбени еден во друг до уши. Сѐ почна кога таа ме праша дали смее да му пишува писма. Јас прво реков не, а потоа да. Потоа средив да се сретнат насамо, но Дансени бил толку здрвен што не ја допрел ни со прст. Се разбира дека се обидов да ја разборам нивната страст со тоа што ја кажав дека мадам де Воланж го планира токму Жеркор за нејзин сопруг. Таа беше шокирана кога дозна дека тој е на 36-годишна возраст, но после сѐ што ѝ кажав не можеше да се лути, не во никој случај. И тогаш, првата поголема пречка, таа му се довери на свештеникот кој беше прилично строг. Сѐ што можев да сторам беше да договорам средба за да си речат сбогум и да се надевам на најдоброто. И после сѐ, што добив? Даце ми ја држал за раката цели 5 секунди. Кога таа го замолила да ја остави на мира, на нејзино огромно незадоволство, тој ја послуша. Навистина ќе мора да сторите нешто со тоа момче. После сѐ, Сесил ми рече: Мадам! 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 Би сакала вие да бевте на сцени! Знаете што? Во тој миг јас го посакав истото. Често се прашувам, мадам, како успеавте да си измислите самата себе? Кога јас ќе посакам маж, тогаш и го имам. Тоа е целата приказна. Тоа беше и нашата приказна. Ве посакував уште пред да ве видам. И се восхитував на вашата репутација. И не достигавте на мојата слава. Толку силно те посакав кога почна да ме освојуваш. Вистински двобој. Тоа е единствената љубов што ме има совладано. Виконте! О, драги мој младиче, драго ми е што ве гледам. Мадам, простете, малку задоцнив, но... А, малку повеќе. Како што знаете, госпоѓицата де Воланж... Веќе при споменувањето на нејзиното име, јас уживам, мадам. Да. Како што реков, госпоѓицата де Воланж ми укажа доверба и ме избра за свој доверлив советник и застапник за односите меѓу вас двајцата. Не можела да избере помудро, мадам. Навистина. Како што сакате, но во оваа крајно деликатна ситуација, мислам дека и вие би требало да имате некој доверлив советник, некоја исклучителна личност. Виконтот де Валмонт, кој, како што знаете, мој стар пријател и е крајно доверлива личност. Мислам дека е вистинскиот избор, па ако вие се согласувате, тој е подготвен да ги стави на услуга своите способности за вашите интереси. Па јас... Може би се колебате зашто ви е позната мојата репутација? Не, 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 се разбира дека не, виконте. Па јас не би имал храброст да... Да? Всушност, ова не е некоја обична сплетка која што има за цел да ги... Сакам да кажам дека... Сакам да кажам дека мојата љубов и почитување... Сакате да кажете дека овде не се работи за лекомислена кокетка или можеби за сопруга на кој е издодено, нели? Токму така, виконте. Знаете, со личност каква што е госпоѓицата де Воланж треба да се постапува многу претпазливо. А и мојата положба има определени слабости за кои што јас самиот сум свесен, мадам. Еве, на пример, нејзиното големо богатство споредено со мојата несигурна положба. Ги разбирате моите чувства, нели, мадам? Се разбира дека ги разбирам, витез. Знаете, јас сум среќен и вака. Сѐ додека таа се согласува да се среќава со мене и да вежба заедно со мене музика, дотогаш јас, виконте, би можел со неа да... Знаете, мене ми претставува големо уживање да ви бидам на услуга. Честа ми е направена мене, виконте. Мадам. Жал ми е што ќе ве прекинам. Секој момент очекувам да пристигне мадам де Воланж. Жалам, но ќе мора да заминете. Како ќе кажете вие, мадам. Утре одам во Версај, можеби ќе сакате да ми се придружите. Со големо задоволство, виконте. Ќе испратам кочија по вас. Во 9! Виконте, скријте се. Во писмото велите дека е итно. Со денови не сум во состојба да мислам на ништо друго. Никако не успевам да решам што е најдобро. На крајот сфатив. Не смеам да бегам пред простата вистина дека моја одговорност е да ви кажам сѐ. Ах, како што знаете, Сесил последниве неколку недели многу љубезно го прифати моето пријателство и се надевам ми возврати со нејзиното. О, да, секако. Таа ви е толку приврзана. О, токму затоа оваа задача ми пријде толку тешко. Значи, сето тоа има некаква врска со Сесил? А можеби грешам? Дај Боже да грешам. Не, не. Продолжите, ве молам. Имам причина да верувам дека меѓу вашата ќерка и витезот Дансени постои опасна врска. Тоа е невозможно! Сесил е сѐ уште дете. Не знае ништо за тие работи, а Дансени е едно многу пријатно момче. Верувајте ми, никој нема да биде посреќен од мене ако сте во право. И тие никогаш не останувале сами без надзор. Не, не, не. Сигурна сум дека се работи само за нивната обземеност со музиката. Има ли Сесил некого или некој со кој се допишува? Пред не повеќе од една недела влегов во нејзината соба. Едноставно тропнав и влегов. Случајно ја затекнав како тутка некакво писмо во левата фиока од нејзината маса за пишување. Забележав дека фиоката е полна со такви писма. Многу ви благодарам. Не мора да ме испраќате. Се надевам дека ако случајно забележите нешто, нема да ѝ кажете на Сесил. Не би сакала да ја загубам нејзината доверба. Освен тоа, ако дојде до некакви потешкотии, верувам дека моите совети ќе ви бидат од полза. Секако. Да, ако добро се сеќавам, вие рековте дека тетка му на виконтот ве поканила кај неа во замокот. О, да, ме покани неколку пати. А, еден таков одмор сега би ни бил добре дојден. Мислам, додека помине сето ова. Ако во тоа што го рековте има макар трошка вистина, ќе те вратам в манастир! Мислам дека е подобро само да ѝ се заканите, доколку и понатаму продолжи да се гледа со Дансени. Да, не. Јас воопшто не верувам дека таму има опасност. А, се надевам дека сте во право. А не е ли виконтот токму сега кај тебе? Слушнав дека се вратил во Париз. Сигурна сум дека сето ова само ни се причинува и веќе утре ќе се смееме на нашата глупост. Драга моја, за вашата грижа ќе ви бидам засекогаш и повеќе од благодарна. Значи, слушнавте дека се вратив од Париз? Баравте пречка, еве ви пречка. Сте ужасна жена. Вие сакавте мојата роднина да страда. Не можам да ви одолеам. Јас си го олеснив патот. Но знаете, ова е како незгодно. Кон 10-та дете ли ме покани кај најнајдобри. Ќе ја откажете. Ами веќе без се на користење на нејзините граѓани. Велат дека прстите на нејзиниот сопруг не се толку добри како некогаш. Сите негови пријатели се градинари. Вие сакате да се одмаздите, јас исто така. Се плашам дека ви останува само едно нешто да направите. Тетка ми. Да, тетка ви. Само ќе можете да се позанимавате со она другата работа. Ако добро се сеќавам, требаше да донесете некаков доказ, писмен доказ. Јас многу би бил благодарен ако тој доказ го прифатите однапред како донесен. А сега мора да си одите. Зошто? Затоа што сум гладна. Не сум повеќе од гладен, мадам. Епа, виконте, одете дома и најадете се. Ќе ти биде мило, Валмон, да чуеш дека господинот Арман се опоравил и дека повторно работи. А, кој? Господинот Арман. Се сеќаваш? Оној на чија фамилија толку великодушно си помогнал? Да, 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 да. Додека ти беше отсутен, ние бевме во селото и можам да ти кажам дека тие постојано ти пеат славопојки. Дали ви е добро, мадам? Виконте! Мадам, вие сте ужасно бледа. Јас? Да. Добро ми е. А, не, ви треба воздух, да не ве стега некаде. Не, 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 никаде, мадам. Како и обично, мадам де Турвел секогаш е во право, но една мала прошетка на свеж воздух, така добро би дошла. Да, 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 една мала прошетка во градината. Мислам дека уште не е заладено. Дојдете, мила моја, сите ќе ве придружуваме. Благодарам, пријателки мои. Можам и сам. Мислам дека е добро да ви се придружите на мадам де Турвел. Една прошетка во градината добро би дошла. А можеби и ручекот беше малку тежок. А, не. Вратете се по него. Не, Соланж е одлична готвачка. Млада господице, знаете, не би сакал да станеме сомнителни, затоа ве молам да ме ислушате внимателно она што имам да ви го кажам. Знаете, ова писмо ви го испраќа вашиот Дансени. Вие знаете колку доставувањето писма не е едноставна работа, затоа би ве замолил внимателно да слушате сѐ што ќе ви кажам. Во вашето претсобје има два ормана. Во левиот ќе најдете залихи од мастило, перо и хартија. И би ве замолил по читањето писмата да ми ги враќате мене. Ако би можел да ги засомнам на сигурно. А дали мора? Би било мудро. Ова личи на клучот од вашата спална соба, како што случајно знам се наоѓа во спалната соба на вашата мајка и виси обесен на сина лента над каминот. Ве молам, земете го овој клуч и ставете го над каминот обесен со сина лента. Ете така ќе можам јас да го земам и да ви ги доставувам писмата без никаков проблем. Господине, а дали мислите дека ова е во ред? Вашата мајка не ве испушта од око. Мора да ми верувате. Господине, јас знам дека господин Дансени бескрајно верува во вас, но... Знаете ли, млада господице, дека ако нешто не можам да поднесам, тоа е измамата. Само топлото пријателство со вашите сини можеше да ме натера на една. Но знаете, време е да си одите пред другите да започнат потера по вас. Да, се разбира. Довидување. Ви благодарам, господине. Довидување. Дали сега ви е подобро, мадам? Ми се чувствував лошо, виконте, не е тешко да се погоди кој е виновен за ова. Добро, како можете да бидете толку безобзирен и да се вратите неповикан, без најава? Знаете, имав неодложна работа за која сакаме битно заинтересирана и мојата тетка. Се надевам дека час поскоро ќе ја завршите. Зошто вие толку многу ми се лутите? Не ви се лутам, виконт. Во ред. И покрај вашите свечени заклетви дека со вашите писма не сакате и нема да ме навредите, уште во првото зборувате само за вашите љубовни јадови. Мадам, со оглед на тоа дека бев отсутен цели три недели, па ви напишав само три писма. И со оглед на тоа дека не можев да мислам на ништо друго освен на вас, мислам дека покажав исклучителна истрајност. Не толку истрајно, што сте продолжиле да пишувате за љубов, покрај моите молби да не го правите. Извинувам, немав сили да ве послушам. Тврдите дека има некаква врска помеѓу она што вие го нарекувате љубов и среќа. Во овој случај, не верувам дека такво нешто постои. Кога љубовта е невозвратна, мадам. Така и ќе остане, виконте. Вие многу добро знаете дека јас не можам да ги разберам вашите чувства. Дури и да ги научам. Тие ќе можат само да страдам, а и вие нема да се ништо подобро да прифатите. А за што друго да ви пишувам? Освен за љубовта што ја чувствувам кон вас. Пријателство. Ви го понудив моето пријателство, виконте, зошто не го прифатите? Порано и би можел да се задоволам со пријателство, но јас не сум повеќе оној ист Валмон. Јас ве сакам нежно и пред сѐ со почит, мадам. Браво, мисие Валмон. Доста игравме игри. Добра ноќ. Уништен! Безнадежната љубов, мадам. Јас го барам вашето сожалување, моите очи не сакаат да ве бараат, а се срамат да го следат вашиот поглед. Јас знам дека не можете да ми понудите ништо друго освен пријателство, за што ви сум бескрајно благодарен. Но исто така, мислам дека знаете дека ништо друго не можам да ви понудам освен љубов. Зарем тоа не е нашата вистинска состојба, зошто не си го признаеме тоа? О, да, да, да. Отвореноста и искреноста заслужуваат казна. Вие сте биле мајстор во поставување прашања кои однапред го исклучуваат негативниот одговор. Воопшто не станува збор за вашата искреност. Гледате? Пепел. Ништо. Станува збор пред сѐ за мојата слабост. Си дозволив. Мадам? Ми дозволив нешто што не смеев да го дозволам. Да го дозволив под одредени услови, од кои што вие не почитувате ниту еден, ниту еден, виконте. Добро. Кажете ми, зошто ја злоупотребувате мојата добронамерност? Мадам, како можете да се плашите од човек кому вашата среќа му е, бидејќи ве љубам, посвета од сѐ друго во животот? Па вие од мене направивте подобар човек и сега не смеете да си го уништите своето добро дело. Сакам јас да си го уништам моето добро дело, виконте, но нешто морам да ве прашам. Ќе заминете вие од оваа соба или ќе ми оставите мене да заминам? Зошто, мадам? Затоа што овој разговор е внимачен. Добро, еве, во ред, јас заминувам. Во ред, во ред, во ред, мадам, еве, заминувам. Ви благодарам. Но ќе бидеме под ист покров барем уште два-три дена, па би ве замолил да не се избегнуваме по секоја цена. Да не се избегнуваме? Во ред. Доколку ги прифатите моите многу едноставни правила на однос. О, колку би сакал да ме познававте. Пред да ме промените, вие направивте од мене повеликодушен, повоздржан човек, дури и од свештеник. Воздржан? Да, И сѐ се должи на вас, за што ви сум бескрајно благодарен. Довидување, мадам. Не, да. Јас сум, јас сум, јас сум. Вие сте? Да. Ми донесовте писмо. Не. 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 А зошто тогаш сте тука? Не знаете. Што сакате од мене? Што сакате од мене? Ако ѝ кажам на вашата мајка дека вие сте ме повикале, мислам дека мене ќе ми поверува. Што сакате од мене? Само... Само што? Еден бакнеж. Бакнеж? Да. И потоа ќе си одите? Да, потоа ќе си одам. Ветувате? Ветувам, ветувам. Задоволен сте сега? О, беше многу убаво. И сега ќе си одите? Ама, ќе ви реков дека ќе си одам, но кога ќе ме бакнете вие, не ме бакнете вие, туку ќе ме сватат. А тоа не е воопшто исто. Сега е. Не, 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 не! Тргнете ја раката! Тргнете ја раката! Нели ви реков дека ќе ја тргнам? Драга моја, навистина не можам да ти помогнам ако не ми кажеш што те мачи. Не можам, мадам. Навистина не можам. Мислам дека се договоривме меѓу нас да нема тајни. Мадам. Многу сум несреќна. Сѐ тргна наопаку оној ден кога мама ги пронајде писмата од Бансени. Тоа беше навистина глупаво од твоја страна. Како можеше да го дозволиш тоа? Мадам, сигурно некој кажал. Се упатив директно кон бирото и ги пронајдов во фиоката каде што ги чував. Кој би можел да го стори тоа? Сигурно мојата слугинка. Или пак свештеникот. Не, мадам. Не, тоа не може да биде. Драга моја, не можеш секогаш да им веруваш на таквите. Навистина? Но денес, што се случува со тебе денес? Мадам, ќе ми се налутите. Ајде, кажувај. Ма не знам како да ви кажам. Мислам дека веќе почнувам да се лутам. Синоќа? Да. О. Мадам, за да никакви сомневања да се допишувам со Дарсени. Јас на виконтот де Валмонт му дадов клуч од мојата спална соба. И тој синоќ ќе го употреби. Јас мислев дека дошол да ми донесе писмо, но не. И кога сфатив по што всушност дошол, беше речиси невозможно да го спречам. Сакаш да ми кажеш дека виконтот де Валмонт те научил на некои нешта кои што ти гориш од желба да ги знаеш? Да, мислев дека ќе се ужасните. Кажи ми, дали се спротивставуваше? Да, мадам, да, се разбира. Колку што можев. Но тој те присили? Па, не сосема, но беше невозможно да го спречам. Како па, сигурно не те врзал? Не, мадам, не, но тој умее да зборува така некако што јас не знаев што да му кажам. Си можела да речеш не? Па, постојано велев не, мадам, постојано велев не, но тоа беше спротивно на она што го правев. И на крајот му реков, на крајот му реков вечерва да дојде пак. Се срамам, мадам. Драга моја, брзо ќе сфатиш дека срамот е како и болката. Го чувствуваш само еднаш. Утрова, утрова ми беше најтешко. Кога ја видов мама, не знаев што да правам и веднаш заплакав. Е, баш ме чуди како си можела да пропуштиш така згодна прилика за да ѝ кажеш сѐ. Ако го стореше тоа, сега не ќе мораше да мислиш што ќе правиш ноќеска, ќе си ги пакуваше куферите за манастир. Мадам, ве молам, ве молам, мадам, ве молам, помогнете ми, ве молам, ве молам. Сакаш мој совет? Ве молам. Дозволи му на виконтот де Валмонт и натаму да те учи. Убеди ја мајка ти дека потполно си го заборавила Дансени и не противи се да се омажиш. За господинот де Жеркор? Зошто не? Секој маж е подеднакво добар. Но што ќе стане со Дансени? Недоволно трпелив. Кога ќе се омажиш, ќе можеш да го гледаш колку што сакаш. Мадам, вие еднаш во операта ми рековте дека морам да му бидам верна на својот сопруг. Мислам дека мислите ти лутале или си била занесена слушајќи опера. Значи, вие сега ми кажувате дека треба да го правам тоа со тројца различни мажи? Со неколку елементарни мерки на претпазливост, можеш да го правиш тоа со онолку мажи со колку што сакаш. На начин на кој што ти сакаш. Онолку често колку што сакаш. Нашиот пол има одредени предности и треба на најдобар можен начин да се искористат тие предности. Блага мајка ти, запамети што ти реков и немој да те видам да цимориш. Да, мадам. Како ти е сега, мила моја? Многу подобро, мама. Но Изгледаше толку уморна. Мислам дека ќе биде најдобро да одиш да си легнеш. Не, мама, не. Послушај ја мајка ти, сигурно ќе ти биде подобро. Да, мадам. Значи, вие толку добро влијаете врз неа. Драго ми е ако е така, но што мислите вие што се случува со неа денес? Зарем ништо не ви кажа? Не, разговаравме само за тоа колку се допаѓа овде во природава. Тоа само ги потврдува моите сомневања. Таа венее по тоа момче. Се плашам дека веќе почнува да влијае врз нејзиното здравје. Мислите? Изутринава ја прашав како спиела, а таа ми се фрли во прегратка и почна да плаче. Да? Драга моја, би била благодарна ако ми дозволите сериозно да позборувам со вас. Потребен ми е вашиот совет. Драга моја, ме исполнува со гордост и самата помисла дека би можела да ви помогнам. Да. Повторно го разгледував прашањето и мислам дека ќе биде најдобро ако го повлечам зборот што му го дадов на господинот де Жеркор и ако ја откажам веридбата меѓу Сесил и него. Сигурно дека Жеркор е подобрата прилика, но и Дансени исто така од добра фамилија. Добро, не е богат како господинот де Жеркор, но Сесил е доволно богата за било кој од двајцата. Сепак, најважно е тие да се сакаат. А што мислите вие? Мислите дека грешам? Мислам дека вашата конечна одлука ќе биде онаа вистинската. А ако јас имам некакво пообјективно мислење, тоа е само заради тоа што не сум оптеретена со вашите мајчински чувства. Кажете ми сѐ. Многу ми е важно да чујам вие што мислите. Мислам дека сега е време да правиме разлика меѓу корисното и она што прави задоволство. Се рече дека тоа младо момче има право на вашата ќерка, исто како да се каже дека крадецот има право на вашите пари. Не сум убедена дека љубовта е најважното чувство во бракот. Верувам дека почитта, взаемната доверба и разбирањето се далеку поважни. Значи, Дансени отпаѓа. Сепак тоа е само едно мое мислење. Конечната одлука сепак ви припаѓа вам. Да. Да, и немојте да судите за Сесил само заради една единствена грешка за која што лесно би можело да се најде некакво медицинско оправдување. Имате право. А сигурна сум дека за ова уште ќе разговараме кога ќе се вратиме во Париз. Да. Мадам! О, мадам! О, простете, виконте, но ќе морам да ве напуштам, за да се погрижам на ќерка ми да ја однесат вечера. Што, да не е болна? Не, само нервна слабост. Кажете дека младоста има чудесна моќ на закрепнување. Барем пренесете ми го тоа, ве молам. Ви благодарам. Да. Гледате, едвај го поднесува престојот во иста соба со мене. Да, но гледам дека и се одмаздивте. Браво. Значи, знаете. Малечката едвај дочека да ми каже. Исходот, се надевам, е поволен. Напротив, виконте. Ако не ја разуверев, при вашата следна посета кај неа ќе наидевте не на затворена врата, туку на заклучена врата. Да? Да. Знаете што, мадам? Го одложував ова веќе долго време, но кога дознав дека сте тука, сакав, ете, барем малку да ви го разубавам денот. Истото го помислив и јас, но гледам дека вашиот поттик за малку не го уништи нашиот план. Како мислите? Мадам де Воланж била толку вознемирена утрово што била готова да ѝ дозволи на нејзината ќерка да се омажи за Дансени. Не е можно. Мислам дека ја разуверив, но сепак останува фактот дека за малку ќе ја уништевте нашата одмазда кон Жеркор. Ама, ве молам, не можете да очекувате од мене да го предвидам наглиот прилив на госпоѓиното сожалување, па колку што се сеќавам, мајката Воланж не покажувала ни трошка од тоа. Почнувам да се сомневам дека го заслужувате гласот што ве следи, виконте. Зарем не сфаќате дека единствената причина заради која што се решив да ја поминам ноќта во овој замок е мојата надеж дека конечно ќе видам парче хартија испрскано со солзи? О. Сигурно сте изморен по синоќешните напори. Мадам, барем вие ме познавате. Почнувам да се сомневам. Како инаку да се објасни вашето невообичаено одолговлекување? Уживам во набљудувањето на борбата помеѓу љубовта и доблеста, мадам. Се чини дека повеќе уживате во набљудувањето, отколку во добивање на борбата. Сѐ во свое време. Ви се ближи крајот, виконте. Навистина дека тоа трае повеќе од моето очекување, но, знаете што, навистина не сакам да си ги забрзувам нештата. Секој ден се шетаме сѐ повеќе подалеку по патеката која не ни свршнува. Таа полека ги затвора очите. го прифати моето чувство за љубов кон неа. Јас го прифатив нејзиното пријателство. Страст и надеж. Страв и неизвесност. Повеќе од тоа не ќе најдете дури ни во театар. А публика? Вие! Вие сте моја публика! Кога де Жеркор ќе се сврши, а мадам Вел скрши, што мислите? Дали нема да им раскажеме на сите? И таа приказна ќе биде многу поинтересна од содржината на најновата претстава и верувам многу подобро примена. Се надевам дека сте во право. Мила моја, баш ми е мило што успеавте да дојдете, макар и на кратко. О, жал ми е што не можам да останам подолго. Знаете, токму вчера се присетив дека измина скоро 5 години откако последен пат бевте тука со вашиот драг сопруг. Е, толку драг, толку мил, но сепак кој можеше да помисли? А, животот е толку непредвидлив, мадам. Да. Смеам ли да ја сменам темата, госпоѓо Розмон? Се разбира, мила моја, се што ќе посакате. Го сакате ли вие вашиот сопруг, мадам де Турвел? Да, мадам, го сакам многу. А зошто сте тогаш тука? Зошто не сте со него? Се плашам дека јас и маркизата го делиме истото мислење, но мислам дека господинот де Турвел кога работи обично сака да е сам. Мажите секогаш сакаат да бидат сами додека работат. Затоа јас секогаш би била таму каде што е и тој. Од љубов? А од што друго? Од страв, можеби. Страв? А од што? Па да не останете сама. Мисија Валмон. О, па вие ми наговестувате дека би можела да го изневерам својот маж? Па доколку останете сама, мадам. Мисија Валмон. Да. Вие просто не ги разбирате жените. Да, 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 така е. Ако една жена сака авантура, не е нужно да остане сама. Зарем не е така, мадам де Турвел? Ако сака таа, тоа може да го стори токму и пред носот на својот маж. Мадам, не мислев на тоа. Мисија Валмон, некои жени можеби се слаби, но некои жени засекогаш остануваат верни. О, глупост! Жените се парадокс самите по себе. Да, мадам, некои жени остануваат верни, а мене таквите ме воодушевуваат. А, така е со повеќето мажи. Тоа веќе го забележав, мадам. Кажете ми, зошто е тоа така? Драга моја, мажите сакаат илузии, сакаат да сме ангели. А кревет да сме ѓаволи. А наутро доаѓа изненадување. Се будите во прегратките на просечна жена. Што мислите вие, виконте? Па долго верував дека е така. Веќе не верувате? Веќе не. Се чини дека кога сте во Париз верувате во едно, а кога сте на село во нешто друго. Можеби верувам во едно кога сум влюбен, мадам, а во сосем друго кога не сум. Виконте, цела вечер сакам да ве прашам едно нешто. Кога би можеле да бирате меѓу овде присутните дами, во чија прегратка би ја поминале ноќта? А, не. Тоа не е праведно кон мојот внук. Прашањето треба да гласи: која од вас, мои дами, би ја поминала ноќта со него? Сите сакаме. Претпочитам пилешко за вечера. Јас не. Ниту пак јас. Се разбира, ниту јас. Драги пријателки, мислам дека ова прашање не заслужува одговор. Значи, останав само јас. О, речиси е иста како вашата, само што душекот е малку потврд. А тоа е добро? Многу подобро. Ајде. Првото нешто што мора да го научите дека нема потреба од никакво брзање. Добро. А потоа, мора да научите дека секој нешто треба да се каже со свое име. А зошто воопшто мора да се зборува? Како инаку ќе знам што сакаш да ти правам или ќе ми понудиш нешто во што би можел да уживам, а? Знаеш што? Јас би сакал да бидам сигурен дека на господинот де Жеркор првата брачна ноќ ќе му понудите навистина големо уживање. И тој ќе биде задоволен со тоа? Апсолутно да. Тој ќе мисли дека вашата мајка ја исполнила својата мајчинска должност и ве упатила во се. Мама? Да, да. Мама никогаш не би можела да зборува за такви нешта. Зошто не? Вашата мајка беше своевремено многу атрактивна жена во Париз. Мама! Беше позната повеќе по својата ентузијазам, отколку по својата вештина, но знаете дека постои позната приказна? Да? Тоа беше тогаш кога престојуваше виконтесата де Вилие. Виконтесата многу смислено ја смести во соба помеѓу собата на татко ви и собата на господинот де Вресак, тоа е признат нејзин љубовник. А вашата мајка и покрај внимателното сместување успеа да ја помине ноќта со ред. Тоа е обичен трач. Не, не, тоа е чиста вистина, верувајте ми. Од каде знаете пак вие? Прегледот бев јас. Ноќта подоцна, за време на паузата. Ме прашате дали господинот де Жеркор ќе биде задоволен? Не би вие секако ќе најдете некој што ќе биде. Така да, учењето никогаш не е залудно. А сега, денешната лекција ќе започнеме со неколку латински изреки. Дали сте сама, мадам? А моето присуство тука е веќе при крајот. Но можеби, ете, нека морам да заминам. Мора. Ве молам. Сѐ уште колку силно сакате да се ослободите од мене? Го знаете моето одговор на тоа прашање. Мене ми преостанува да сметам на вашата честитост и племенитост, за што ќе ви бидам многу благодарна. Не ми потребна вашата благодарност, мадам. Јас барам нешто многу поблаго. Не можам да добијам од било кој друг. Знам дека ова Господ ме казнува заради гордоста. Бев цврсто убедена дека мене никогаш не може да ми се случи ништо слично. Нешто слично? Нешто слично на... Што? Виконте, јас вас... Виконте, јас вас. Читајте самиот. Тоа е сѐ што барам од вас. Во име Господово, вие морате да ми помогнете. Ќе ме спасите ако ме оставите, оставете ме, виконте, ако не сакате да ме убиете. Зошто ме следите како сенка? Зошто постојано чекорите по мене? Вашите писма треба да бидат ретки, треба да бидат чести, тие треба да бидат разумни. Зборувате само за вода и љубов. Вие сега повеќе ме обземате со своите мисли, туку порано со вашата личност, да рече. Ќе ми се јавувате само во друг облик. Со кое право го разјадувате мојот мир? Сакам мир. Ми треба тишина. Ми треба тишина овде, виконте. Немојте повеќе да ме пишувате, немојте повеќе да ме Мадам! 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 Тетко! Мадам! Мадам! Добро ми е, мадам, во ред. Ако ви затреба некаква помош, ве молам, дајте ме. Мила моја, треба да повикаме доктор. Не сакам доктор, мадам. Но не смееме да си играме со здравјето. Да разговарам нешто со вас. Не можам да зборувам гласно. Претешко ми е да го изговорам тоа што имам да ви го кажам. Јас морам да заминам од оваа куќа рано изутрина, очајно сум љубена. За ништо на светот не би заминала одовде, но јас морам да го направам тоа. Не можам да дозволам да живеам како грешница. Иако животот без него воопшто не е живот. Јас морам да го направам тоа, мадам, ме разбирате што сакам да кажам? Се разбира, мила моја. Тоа воопшто не ме изненадува. Човек единствено може да го изненади тоа што светот толку малку се менува. Вие ќе го напуштите ако мислите дека тоа е она што треба да го направите. А што друго ми преостанува? Мадам, кажете ми. Ако сеќавањето сѐ уште добро ме држи, во ваквите ситуации секој совет е бескорисен. Но за тоа ќе зборуваме подоцна, кога ќе ви биде подобро. Никогаш не сум била толку несреќна. Но љубовта никогаш не им донесла среќа на оние што ја заслужуваат. Вие сте премногу млада за да го разберете тоа. А зошто, мадам, тоа треба да биде така? Дали вие сѐ уште верувате дека мажите љубат исто како нас? Не. Мажите веруваат во среќата што им се насмевнува, а ние веруваме во среќата што ја даваме. Тие не се способни да љубат една личност. Надежта за среќа. Јас го сакам мојот внук. Но тоа што важи за повеќето мажи, за него важи повеќе. И сепак, можеш. Токму сега. Сожали на мене. Го видов тоа на лицето. Видов како реши едно исто. Мила моја, иако те поштедив, тоа значи дека вие сте го смениле кон подобро. Затоа мора да го напуштите. Ајде, мила, ајде. И самиот Господ знае колку силно сте се бореле со тоа. Ајде, смирете се. Смирете се. Виконте. Виконте, ви благодарам за сѐ. Жал ми е што ве разочарав, младенче. Секако дека сум разочаран за тоа што не сум ја видел Сесил повеќе од еден месец. Но сепак, вам треба да сум ви благодарен за тоа што нашата љубов е сѐ уште жива, виконте. Не грижете се, таа не мисли на ништо друго освен на вас. А ми кажа дека навистина доста сте се потрудиле. Направив колку што можев. Да, таа ми кажа дека дури ни јас самиот не би можел да го направам тоа што вие сте го направиле во мое име. Се покажа многу дарежлива девојка. И што уште напишала? Забележала некакви знаци на промена кај нејзината мајка. Да. Што велите? Можеби на крајот сепак ќе ја прифати помислата за нашиот брак. Тоа би било прекрасно. Навистина. Виконте, сепак, она заради кое што дојдов кај вас е да ми кажете како е таа всушност. А, просто ќути. Навистина. Таа и мајка ѝ се враќаат по двомесечен престој на село. Што мислите, копне да ве види. А, не знам како ќе издржам уште цели две недели без неа, виконте. Ќе направиме да ви биде забавно. Се чини дека ќе треба да останам насамо со виконтот. Ќе бидете љубезен да ме причекате во кочијата? Мадам, не знам што би правел без вашето присуство и вашето охрабрување. Виконте, не знам дали некогаш ќе можам да ви се одолжам за сево ова. Не грижете се, младичу, за мене тоа беше вистинско уживање. Ах, кутрио тој, колку е наивен. И писмото на Сесил беше мошне духовито. И јас си го диктирав. Виконте, ве обожувам. Знаете што, мадам, имам добра причина да верувам дека наследникот на де Жеркор ќе биде Валмонт. Како мислите? На Сесил и доцни веќе две недели. Што е, не сте задоволна? Не баш. Мислам дека претеравте со ова. Доколку свадбата биде одложена за до крајот на годината, јас не гледам ништо лошо во тоа. Можеби сте во право. Ова ја прави ситуацијата уште позачината. Сакавте да му се одмаздите на господинот де Жеркор, ете, јас му давам жена, што сум ја обучил да извршува услуги, какви би се плашеле да побарате дури и од професионалка. И малку трудна. Виконте, гледам дека се надминавте сами од себе си. Ах, сепак срамота е што дозволивме онаа другата да ни избега од раце. Јас самиот ја пуштив. И дозволивте да побегне. Да, бев трогнат. Да се даде, а да не биде земена. Е, тоа би го довело во искушение и трпението на светица. Тоа повеќе нема да се случи, мадам. Ќе немате друга прилика. О, ќе имам, сега имам и план што ќе успее. О, уште еден. Апсолутно сигурен план. Во четврток ќе одам да ја посетам во нејзиниот дом и ќе бидам безмилосен, ќе ја казнам. Прекрасно. Мислев никогаш нема да можете да го сторите тоа. Мадам. Да? Кажете ми, зошто секогаш трчаме по оние што ни бегаат? Незрелост. Јас морам да ја имам, затоа што ја сакам. Ја мразам. Гневен сум на неа, животот ми стана измачкување. Морам да имам за сите тие чувства да преминат кај неа. Да се ослободам од нив. Како и да е, што има ново кај вас? А, на Белрош му се ближи крајот, така си го вртам околу малото прсте што нема каде да бега. Навистина? А и неговиот следбеник е одбран. Кој е срекникот? Виконте. Добро. Тогаш и јас од вас ќе ги сокријам деталите на мојот фантастичен план. Звучи праведно. Што е пак сега? Мислам дека нашиот млад пријател доволно долго ме чека. Тогаш се гледаме по четврток. Само ако успеете, виконте. Не би можела да поднесам уште еден ваш знак на незрелост. Ќе успеам, мадам. Сигурно. Се надевам. Анселмо би ги опишал причините за моето доаѓање. Да, ми рече дека сакате да поразговарате со мене пред да почнете да изучувате веронаука кај мене. Среде ноќ бегате од куќата на мојата тетка. Воопшто не одговарате или воопшто не ги отворате моите писма. И сето тоа, откако ви покажав таква воздржаност за која чинам сме и двајцата свесни. Виконте, вие ме разбирате многу подобро од она што го кажувам. Простете, најдов овде да си размениме прекори. Единствено нешто што сакам, мадаме, е од вас вашата прошка. За вината за која мислите дека сум ја сторил, за да можат деновите што ми преостануваат да ми поминат во духовно спокојство. Откако одбивте да го разглавите мојот живот, веќе нема никаква смисла. Вие упорно одбивате да ме разберете, јас не можам да го направам тоа, виконте Солис. Вашата желба да се разделиме. Успеа. Значи, вие се решивте. Сакате да бидам несреќен? Секогаш сум го посакувала само вашата среќа. А како да бидам среќен без вас, мадам? Јас морам да ве имам или ќе умрам. Виконте, ве молам, мојот сопруг секогаш. Виконте, ве молам, престанете, оставете ме на мир. Ве молам, виконте, престанете сите да ми кажувате да запрем, јас морам да Запрете. Запрете, мадам. Доста е, мадам! Виконте, простете. Тешко е да се размислува во ваква состојба. Нема да биде за уште долго. Баш овие писма, овие лажни молби за пријателство, баш тие ме разубедуваат да живеам. Разбрав дека сакате да ми ги вратите. И разбрав дека го прифаќате мојот избор кој што морав да го направам. Тој ваш избор го одлучи мојот. А тоа е? Единствениот избор со кој би можел да го завршам ова страдање. Вратете ми ги, мои се. Вратете ми ги, виконте. Мои се. Јас ве љубам, мадам. Јас ве љубам, мадам. Јас ве љубам, ве љубам, ве љубам, мадам. Сум направил и многу повеќе жртви од ова што ми следи. Не! Виконте, ве молам. Оставете ме, ве молам. Ве молам, виконте, виконте, слушајте ме. Морам да одам. Виконте, вратете се, ве молам, вратете се. Нема повеќе да ме одбивате. Победа! Конечно! Вашиот совршен план успе. А планот и не беше нешто совршен со оглед на тоа дека писмата ми се обраќаа неотворени две недели, но резултатот беше триумф. Раскажете ми. Стасав кај неа околу 6. Можеме да ги избегнеме заложничките поединости, виконте. Никогаш не ми биле интересни. Настанот. Имаше таква возбуда, каква што досега не сум почувствувал. Беше толку искрена. Потполно взаемен делириум. Направи да трае повеќе од самиот чин. И на крај завршивме поленици молејќи ја за вечна. Ми се чини веќе видено. Не, апсолутно не. Но знаете што е добро во сето ова, мадам? Што сега од вас можам да си добијам својата награда. Сакате да кажете дека за време на тој страствен чин сте успеале да ја натерате да ви напише и писмо? Не, но не мислев дека вие ќе бидете толку голем формалист. Знаете што, виконте? Дури да дојдевте со писмо закачено на реверот, мислам дека ќе го прогласев нашиот договор за неважечки. Јас никогаш не сум ве изневерил. Немам никаква желба да ве отргнам од рацете на една толку исклучителна жена. Јас никогаш на светот не би избрал друга дама освен вас, мадам. Во ред, виконте. Да разговараме за ова мирно како пријатели. Сте забележале ли нешто необично во врска со уживањето? Единствено тоа ги сврзува половите. А сепак само по себе не е доволно за да се воспостави некаков однос. Ако во односот нема елементи на љубов, тогаш уживањето се претвара во гадење. Не би се согласил. И за среќа. Доволно е таа љубов да ја чувствува само едниот партнер. Нормално, партнерот што ја чувствува е посреќен, а оној што не ја чувствува го компензира тоа донекаде со задоволството од измамата. Се плашам дека не разбирам. Измамниците во играта не седат на иста маса, виконте. Ако некогаш успеам да го видам тоа фамозно писмо, вие и јас ќе поминеме заедно една единствена ноќ, ќе уживаме. Затоа што ќе знаеме дека е последна. А тогаш ќе се сетиме дека тагата е составен дел од среќата. И ќе се разделиме како пријатели. Не смееме да живееме во илузии, виконте. Вие сте влюбен во таа жена. Не, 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 мадам. Воопшто не сум. Зарем сте заборавиле како е тоа да среќите некоја жена и притоа и самиот да бидете среќен? Тоа беше љубов. Некогаш се сакавме, нели? Би можеле пак? Помислив дека виконтот ќе остане овде цела ноќ, мадам. Мадам, кога не сум со вас, времето губи секаква логика. Секој час, секоја минута станува како цела вечност. Мадам. Мадам. Мислам дека подобро ќе се согласуваме ако не ми се обраќате како ликовите од најновите романи. Мадам. Поведете ме! Мадам. Емили, Емили, стига побрзо. Да? Кој дојде? Некому кому твоето друштво воопшто нема да му се допадне. А, сигурно некоја жена. Може да се каже и дама, Емили. Да, да не она на која пишуваше писма? Точно таа. И тогаш се покажа како талентирана маса за пишување. Ај, тогаш уживав, да знаеш. Знаеш што? А, баш би сакала да ја видам. Е, видиш, тоа нема да може. Ќе размислам подобро зашто не. Но тоа бара пристојно однесување. Однесување бара специјална тарифа. Ја знам. Ја познавам оваа жена, виконте. Мислам дека ми ја имаат покажано во операта. Куртизанка, така? Така ли е, виконте? Да, би можело да се рече така, да. Простете. Простете. Сакав само да ви кажам. Знаете што? Дали? Јас сакам. Слушам. Јас Не сакам повеќе да ги слушам вашите изговори и вашите лаги. За жал, мадам, не можам да го избришам животот што го живеев пред вас. Не можам да ви кажам дека е едно такво добро суштество кое се грижи за оние кои се многу понесреќни од неа. Од време на време ви давам по еден мал прилог за таа намена, ето тоа е сѐ. Да не треба да ја жалам. Жените од таков сој се обично непредвидливи. А, да, можеби нешто и претпоставувате, со оглед дека ме познавам долги години. Ја знаев дека доаѓате. Што мислите, ако чувствував макар и најмала вина во врска со Емили, ќе ви дозволев да ја видите овде? Мислев дека не можам да ве сакам повеќе, но вашава љубов. Вашиот слуга мисли дека сѐ уште не сте се вратиле, мадам. Уморна сум од патот. Му кажав дека за случајни посетители сѐ уште не сум овде. О, и вие сте тука, драг младичо, па ве барам веќе неколку дена. Навистина, виконте. Знаете, вашата љубена се вратила по двомесечен престој на село и што мислите, која е нејзина прва помисла? Страствено соединување со нејзиниот љубовник. Виконте, сега не е време за забуна. Не ми е ни на крај памет, мадам. Виконте, продолжите, ве молам, продолжите. Жал ми е, но морам да ви кажам дека таа е многу болна. Не знам што ја предизвикало нејзината болест, но знам дека беше повикан лекар и изгледаше многу узнемирена. Болна? Мислам дека со Сесил сега е сѐ во ред, ама знаете ли јас колку многу очајнички сум ве барал. Ужас! Ужас, виконте. Ќе можам ли да си го простам сето тоа, мадам, затоа што не сум бил во тоа време таму? Докторот ми кажа дека навистина со Сесил е во ред. Всушност нема да ви пречи повеќе. Дојдов овде, носејќи писмо, чија содржина ќе интересира само маркизата. Треба да останам насамо со виконтот. Бидете љубезен и причекајте ме горе. Не за долго. Мадам, јас сум загрижен само за Сесил. Нема вечерва што да се стори, ќе се распрашаме за неа утре. Во ред, штом вие велите така, тогаш. Велам! Виконте, јас би сакал. Се најдобро, младичко. Ви благодарам. Писмото! Гледам дека пишува исто како што се облекува. Лошо! Мислам дека треба за нешто друго да разговараме, најпрво. Се надевам дека нема да компликувате околу Дансени. Да, ако Дансени и вашата кочија стасале истовремено, тоа значи дека тој бил во кочијата заедно со вас. Да, имате право. А, гледам дека сте обрани да молчите за едно толку одвратно учениче. Моите мотиви немаат никаква врска со неговата способност. Можевте да најдете поинтересна забава од тој одвратен љубовник. Одвратен или не, спремен е да ми пружи среќа и уживање. Гледам. Малечката навистина е болна. Реновирана, би рекол. Со малку пари за портирот си овозможив ноќни посети што не одат во прилог на вашиот Дансени. И по една прекрасна помината ноќ за време на паузата, вратата, која по случајност сме оставиле отворена, наеднаш се отвори. Сесил се уплаши, скокна од креветот и се повреди. Беше повикан лекар. И сите траги беа избришани. И ти успеа. Замисли, драга моја, не ни знаеше дека е бремена. Епа, виконте, жалам за загубата на твојот син и Жеркоровиот наследник. Се дека ќе биде среќна. Изгледаше многу тажна кога ти ја соопшти веста за бременоста. Всушност, мислам дека треба да се обидете пак. Мислам дека е време Дансени да се обиде. Не верувам дека е тоа добра идеја. Зошто не, мадам? Кога би била сигурна дека ќе бидете оној стариот Валмонт. Валмонт што восхитува. Јас би ве поканила овде една вечер следната недела. Навистина? Како што гледате, сѐ уште ве сакам и покрај сите ваши грешки. Трогнат сум, мадам. Имав еден пријател кој заглави со една неприкладна жена. Кога некој од нас ќе сакаше да му каже на тоа, тој секогаш одговараше едното исто. Тоа е посилно од мене. И знаете што направи тој? Отишол кај својата љубовница и без никаква најава ја рекол дека раскинува. На сѐ што ќе кажела таа, на секој нејзин збор, тој просто одговарал: „Тоа е посилно од мене.“ Време е да ве препуштам на вашата обука. Ангело мој. Навистина мислите така? Навистина мислам дека повеќе никогаш нема да ве видам. Молам? Толку ми е досадно. Но тоа е посилно од мене. Но не разбирам што зборувате, виконте. Поминаа 4 месеци, а како што реков, тоа е посилно од мене. Ајде. Вие мислите, вие веќе не ме сакате. Значи, она жена. Да, покрај другите ве изневерував и со Емили. Зошто го правите ова, виконте? Постои една жена, не Емили, една друга жена, жена која обожувам, жена која упорно бара да се отргнам од вас. Едноставно, тоа е посилно од мене. Лажете! Така е, јас сум лажо! Тоа е исто и како вашата верност. Животен пакт. Ајде, и тоа е посилно од мене. Престанете да ми го зборувате тоа, престанете да ми зборувате за тоа, виконте. Тоа е посилно од мене, верувајте ми. Дајте ми. Чекајте, зошто не си најдете друг љубовник? Како и да е, сеедно и тоа е посилно од мене. Виконте, вие сакате да ме убиете. Мадам, ни сам себе си не можам да се убедам дека уживав со вас заедно. Но едноставно, така оди нештото, сосема посилно од мене. Сакам да вашиот пријател ја оставил својата дама, дали таа повторно даденка со нашата посебна среќа? Зашто тоа е посебно? Мислев никогаш нема да го сторите тоа. Ама да повторно следи. Се вративте. Да, но. Не. Навистина? Знаете што, мадам? Долго време зборувавме како мојата ситуација се наоѓа под нивото. Знаете што? Мислам дека ова што сега ќе го направам, Тоа е? Мислите дека е можно? Јас ви кажам зошто. Кога една жена пише во срцето на друга, никогаш не се замажува. Раната е секогаш симптом. И тоа е секогаш така. Продолжувам во било што дека нема да успеете. Катерина, нема ништо постигнато од тоа да ја победи. А, со една мала исправка, виконте. Мојата победа не беше најавна. Јас ве победив вас! Не, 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 вие не знаете што зборувате, мадам. Вие ја сакате таа жена, виконте. Да не се срамевте заради тоа. Ќе можете ли да бидете толку расипан? Суетата и среќата не одат заедно, виконте. Да. Не знам што вистина или не. Но време е вие да се чувствувате, да се не мора да се. О, каде? Повеќе од ова што е доста, доста е, барам да престанете со тоа, мадам. Една од причините заради кои што ми се може повторно беше мојата одлука никој повеќе да не ми наредува. Тоа сега молам, виконте. Намалете го тонот кога разговарате. Ја разболев. Заради тебе ја разболев! За да победавме минутата заедно, зашто тоа беше нашиот договор. Да, само момент. О, жал ми е, мислам дека имам други обврски. Да се ми? Не, не, нема да дојдем. Среди да помине нешто со сила. Сите ќе дојде утре и ќе дополни своето вечно пријателство, како и самата што веќе потполно ќе треба. Да. Сега. Ќе сакаме да појдеме горе. Ќе сакаме ли што? Да појдеме горе ли, можеби сакаш, еве, овде, а? Мислам дека е доста, виконте. Мислам, нема да дозволам никој повеќе да ме искористува. Е, таа работа повеќе ми оди мене отколку вам. Први се дават. Добре. Мислам дека е време да заминете, виконте. Да. Се надевам дека ова не значи обратно. Значи, војна! Виконте, знам дека ви беше лесно да правите будала од мене додека ви верував. Но верувајте дека овде, на отворено, веќе нема место за измамници, виконте. Да држиш понастрана од маркизата де Мертеј. Дозволете ми со големо сомневање да го примам тоа што ќе го кажете за неа, виконте. Само сакав да ви кажам дека јас и вие бевме нејзини марионетки. Би сакал да ве замолам нешто, а сакам да ја најдете некако мадам де Тревел. Ми кажаа дека е навистина болна, виконте. Да. Токму затоа сакам да ја најдете. Знаете што? Сакам да ѝ кажете дека е за неа среќа што е сосема мртва. Сакам да ѝ кажете уште дека животот мој без неа немаше никаков смисол. Уште кажете ѝ дека таа ми беше единствената среќа во животот. Еј! А ти, ти се бориш за добро, што не можеш да се рече за мене. Кога би знаеле каде е нашата вистинска среќа, тогаш не би ја барале надвор од границите на разумот. Ви благодарам што дојдовте. Погледнете. Пак тоа чудовиште. Целата трепа. На мои години човек би се понадевал дека ќе биде поштеден од семејни трагедии. Мадам, само вам можам да ви кажам. Трудна сум. Валмон? Да, негово е. Сакав да ве известам дека добив писмо од господинот де Жеркор. Се враќа за неколку дена. Конечно, можам да ја објавам венчавката. Ти благодарам, Боже, за оваа прекрасна вест и за среќата на нашето девојче. Задоволен ли сте сега? Се одмаздивте. Успеавте да побегнете од мене. Оној Валмонт што го знаев беше прекрасен. Никогаш не сум сретнала подобар. Ве молам, ако го пронајдете, доведете ми го.